ağacı. Fidan ağacı. Почитувани присутни, почитувани гости, дами и господа, прилепчани, прилепчанки, прочкари и мечкари, добре дојдовте на 16-тиот карневал Прочка Прилеп! Да слушам аплауз! Го слушам како се радуват Зуљо и Фас Бабл, кој се редовна слика на нашиот карневал. Ги има ни целиот град со кукли, пантови мичари, джонглери и така натаму ќе ги видиме сите. Да ги поздравиме денеска најмалите и најмладите учесници од градинките и основните училишта, како и од дневниот центар за деца со посебни потреби Дзуница. Тука е со нас и градоначалникот на град Прилеп, Маријан Ристески, и секако жири комисијата, Ели Лучевска председател, Маријан Матраковски член, Тони Чатлески член и Горан Василевски најновиот и најмладиот член. Ако сме спремни, дами и господа, го покануваме градоначалникот да го прогласи овој карневал Прочка 2017 за отворен. Повелете. Благодарам. Поздрав до сите присутни. Говорот ќе биде на вистина многу краток во интерес на овие прекрасни дечина и овие прекрасни маски во интерес на времето. Едноставно со овај детски карневал денеска го започнуваме 16-тиот поред карневал Прочка 2017 година. Денеска ќе присуствувате на прекрасни маски на нашите најмили, најмладите од градинките и основните училишта, кои што се иднина и на карневалот, и на градот Прилеп, и на Република Македонија. Еден аплауз за сите деца, за сите учесници. Поздрав и за учителите кои што се погрижија да бидат доста креативни. Овие маски до родителите, до бабите и дедовците ќе уживаме на вистина денеска, а исто така да го најавам и утре главниот карневал, кој исто 12 часот овдека на ова место ќе започни, ќе продефилираат преку 1500 преправени луѓе, не само од градот, традиционално ќе започниме со прилепските мечкари, со голем број маски од Прилеп, од Република Македонија, од Бугарија, соседна Србија, од Албанија, Италија и другите држави. Навистина Прилеп се гордее со карневалот кој што е влезен во картата на карневалски градови на Европа, а исто така представува голем туристички бренд. Во иднина локалната самоуправа заедно со екипата која го организира карневалот, еден аплауз и за нив, кој што овие години се потрудија да прерасне во еден вистински туристички бренд, ќе направиме напор да направиме и музеј на карневалот Прочка во нашиот град. А Ирлија да е за многу години, да уживаме денес и се гледаме утре во истото време на истото место. Благодарам. Благодариме и ние, а доколку некој се сомневаше или се прашуваше кој сум јас, јас сум интелект, јас сум лимен човек со пердашка во рака, ако ве подберам од позади, ке ве испердашам без мака. Ајде, наша иднино, наши пролетни јунаци, да ги поздравиме сите заедно, најмладите учесници од нашата иднина, од градинките наша иднина, со нивната прекрасна и многу бројна маска Пролет. Имаме 37 учесници, а сега ќе видиме и што ќе ни изиграат. Пролет иде, весело ќе биде. Летни пчелке, летни од цвет на цвет. Собери ми пчелке, ти мене мед. Пролетта ги донесе на јубавите цвејкиња, украсени со кралиците пеперутките, а по нив и бубамарите. Расцветаните дрвја се како прекрасни девојки со раскошни фустани, и слушнете ја песната на птиците за весело да ни биде. Еден голем аплауз за најмладите учесници, дечките од нашите градинки, нашата иднина.
Раз, два, три, четири. Spring is here, how do you think I know? I just saw a bluebird, that is how I know. Spring is here, how do you think we know? We just saw a bluebird, that is how we know. Do the bird walk, instruct your thing. Do the bird walk, to flap your wings. Do the bird walk, do anything. And look around for another sign of spring. Spring is here, how do you think I know? I just saw a bee, and that is how I know. Spring is here, how do you think we know? We just saw a bee, and that is how we know. Do the bee walk, and stretch your things. Do the bee walk, and flap your wings. Do the bee walk, do anything. And look around for another sign of spring. Spring is here, how do you think I know? I just saw a ladybug, that is how I know. Spring is here, how do you think we know? We just saw a ladybug, that is how we know. Do the ladybug walk, and stretch your fangs. Do the ladybug walk, and flap your wings. Do the ladybug walk, do anything. And look around for another sign of spring. Spring is here, how do you think I know? I just saw a butterfly, that is how I know. Spring is here, how do you think we know? We just saw a butterfly, that is how we know. Do the butterfly walk, and stretch your fangs. Do the butterfly walk, and flap your wings. Do the butterfly walk, do anything. And look around for another sign of spring is here, how do you think I know? I just saw a frog, and that is how I know. Spring is here, how do you think we know? We just saw a frog, and that is how we know. Do the frog jump, and struts your thing. Do the frog jump, bottom thing. Do the frog jump, do anything. And look around for another sign of spring. Браво, браво за јунаците од нашата иднина кои ни ја навестуваат пролетта. Еве и покрај овие пролетни капки, нас ништо нема да не исплаши. Ги покануваме со реден број 2. Јунаците од Дневниот центар за деца со посебни потреби Ѕуница. Повелете Ѕуници. А нашите пролетни пчелички со нивниот B-Walk ќе се заминат од мојата десна страна предводени од своите бубамари. Децата од Дневниот центар за деца со посебни потреби Ѕуница Прилеп со својата маска ќе ни представат амбасадори, ќе ни се представат како амбасадори на ретките болести. Во пресрет на 28 февруари, меѓународниот ден на деца со ретки болести, тие сакаат да го свртат вниманието и да нагласат колку е важно да се знае дека ретките болести воопшто не се ретки. Факт е дека само во Европа има 30 милиони луѓе погодени од ретка болест. 7.000 различни ретки болести, од кои повеќе од 95% нема лек. Повеќе од 50% се деца како нас. 30% од нив доживуваат старост не поголема од 5 години. Па толку мали немаат можност ни да го видат и запознаат светот. Но ние, овие јунаци, овие ѕуници како амбасадори, денес сакаат да ни покажат дека и овие лица имаат потреба од нас и од нашата помош. Едно мавтање, еден голем аплауз за нив. Победата над оваа битка не може да се добие ако си сам, без наше сочувство, разбирање и поддршка. Нивната порака е: одлучете да се вклучите за промена на животите. Оваа година темата на која се посветува 28 февруари, меѓународниот ден на ретки болести, е истражување. Пренесете ја приказната и посетете не, ни викаат овие прекрасни дечиња од Ѕуница. Маестро! Because a vision softly creeping
left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone, neath the halo of a street lamp, till my collar to the cold and damp, where my eyes were stabbed by the flash of a neon light, split the night and touched the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more, people talking without speaking, people hearing without listening, people writing songs that voices never shared. No one dared disturb the sound of silence. Fool, said I, you do not know. Silence like a cancer grows. Hear my words that I might teach you. Take my arms that I might reach you. But my words, like silent raindrops, fell and echoed in the wells of silence. Еден голем поздрав, еден голем поздрав за децата од дневниот центар со посебни потреби Ѕуница. Благодарност за нивното учество. Тука ќе се представат пред жирито посебно, а веќе се подготвуваат со реден број 3 децата од второ одделение од основното училиште Рам по Левката Прилеп, со досега најбројната маска. Најбројната маска од 60 учесници плашила за набостан. Ајде, плашила, will come in, со реден број 3 од основно училиште Рам по Левката, и нашите плашила, а сигурно ќе завршиме и набостан. Плашилата изјавуваат дека маските ги подготвиле сами со она што го нашле по домовите и дворовите, а бостанот го кроеле наставниците и наставничките. Но и ние замешавме прсти. Идејата, идејата е од муабетите на постарите. Да го чуваме она што го имаме, зашто секогаш има некој кој го демне заветот кој го чуваме. Ветуваме! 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 Thank you.
Леле, какви страшни плашила! Ќе го обереме постанот сите овде чавки, нема да видиме до следната прочка! Ама затоа лубеници има да се најадиме! Ајде уште еден аплауз за влажните плашила! Оти го обравме постанот! Е, тогаш дури го обравме постанот на вистина. Благодарност за нашите плашила и основното училиште Рамполевката со нивната прекрасна маска. Плашила за набостан, сосе бостан и домајчинот и домајчинката, еве ги гледам. О, еве едно парче лубеница ко за мене, или за председателот на жирито, или за првиот човек, оди срце, еве оди со капчето, господин Ванчо Георгиев, да се наслади на една убава зимска лубеница. Благодариме многу. Јеј, многу рокерска подлога имаат нашиве плашила. Рокенрол плашила во Прилеп. Сосе чавки и сосе бостан. Оти го обравме бостано. А веќе се наред учениците од основното училиште Кочо Радзин од 4-то и 5-то одделение со реден број 4 кој после овие плашила ќе ни ја представат историјата, односно ќе ни го представат древен Египет. Ајде египјани, напред, напад. Древниот Египет ни пристигна во модерниот и европски Прилеп. Прекрасната кралица Клеопатра посака да го види и нашиот град, па затоа не посети со својата кралска придружба. Најмили домајкини, дојдовме овде да го видите нашиот раскош. Мојата дворска придружба е заслужна за удобностите на сите нас. Забавувајте се со моите најубави египетски танчерки, го имаме највкусното овошје од рацете на мојата прва дама. Моите придружнички ме следат верно и кај вас, а моите храбри војници и стражари со живот ја чуваат мојата круна. Уживајте во нашата групна маска и во убавината на божествената Клеопатра и древниот Египет со 4-то и 5-то одделение од основно училиште Кочо Рацин, Прилеп. Една чавка овдека има, само пазете да не ја згазните. Thank you.
Ајде, Клеопатра, весело! Са, са! Гледам македонските војници се во нејзина заштита. И прекрасни танчарки од сите страни. Браво, браво, еден голем аплауз за нашата божествена Клеопатра и прекрасните танчерки при дружбата на македонски војници, колку што јас разбрав од кореографијата. Даровите што ги дадоа на Клеопатра, таа ги сподели со својот народ и своите танчерки и војници. Ништо не сакаше за себе ова божество. А сега, со реден број 5, ни стигнуваат веселиот танц на пигмеите од основното училиште Блаже Конески од Прилеп, кој велат, кој пе зло не мисли. А ние ја прошируваме оваа максима со кој пе и игра зло не мисли. Силата на песната и играта е исконски потребна за секое човечко битие, без разлика дали станува збор за некое современо општество или дива племенска заедница. Позитивната мисла треба да е наша звезда водилка, светла точка и во тунелот надеж за подобро утро. И затоа порачуваме, пејте, играјте, мислете позитивно и ќе се уверите дека и невозможното може да стане возможно. Ајде, весели пигмеи и Елвис Присли во позадина го гледам овде. Само за чатлето ја дојде, especially.
said you're gonna set my soul, gonna set my soul on fire. Got a whole lot of money that's ready to burn, so get those stakes up higher. There's a thousand pretty women waiting out there. They're all living the devil may care, and I'm just a devil with love to spare. So Viva Las Vegas, Viva Las Vegas. How I wish that there were more than 24 hours in the day. Even if there were 40 more, I wouldn't sleep a minute away. Oh, there's blackjack and poker and the roulette wheel, a fortune won and lost on every deal. All you need is a strong heart and a nerve of steel. Viva Las Vegas! Viva Las Vegas! Viva Las Vegas! Viva pigmeji, pigmejki, Elvis Prislivo, pigmejsko pleme, ba šta se ovo dešava, narode? Ovo nema u Beogradu! Eden golem aplauz za našite pigmeji od Osnovnoto učilište Blaže Konevski, a vejke gledam vo pozadina, posle poklonite ni doajja Dobre Jovanovski so eden kup beli pilinja! Lebedovo to jezero! Bravo, bravo, pigmeji, pigmejki! Samo pigmejki i jedan specijalen Elvis koji najednaš gi ostriže bakambardite. Viva Elvis, viva pigmeji. Ajde, Dobre Jovanovski. Da ja vidim vaša ta lebedova pesna, naše to lebedovo jezero. Eve i vreme to je na naša strana. Ovde ke dobijeme vistinsko jezero i ovije prekrasni lebedi ke plivat vo nego. I samo jedan crn lebed gledam ovde, dami i gospoda. To mora da vidi so solo predstaveno. A se presoblečemo belo. Ništa odloši od lebed. Site dobri i ubavi lebedčinja, zaigrajte na ovaj došt, pa da prestani gospod da ni se smiluva. Aha, evo ga već sluša. Da li sme namesteni? E, pa možime so muzika! Fast Bubble se pridružuje isto taka vo Lebedovoto jezero. Ezerska je bajka, lebed štom vidam, srejken jas vo dušata ke bidam. Beli lebedi kružat, so kajčinja ribarski se družat. Neobična je toa oda na sinata ezerska, a deneska doždljiva voda. Raspejani ptici letat, dečinja radosni šetat. Družba neobična je toa kraj sinata ezerska i doždovna voda. Ezerski dvorci ke otvoram, na dalgi ke te ponesam, so lebedi ke te prečekam. I eve go sega crniot lebed. Ajde solo! Hop! Дури и Чаплин се појави во ова лебедово езеро. А? Еве го солото. И сега се спрема да летни. Аха! Скок во иднината. Thank you.
веле баланс, лебеди на една нога, кај го има ово се во прилеп на плошта, дами и господа, 52 лебеди и една или две лебедици во позадина. Браво, браво, браво! Публиката е презадоволна, но не може да аплаудира преми да ги држи чадор во едната рака. Еден голем аплауз за нашите лебеди од основното училиште Добре Јовановски Прилеп и одлична песна. Видете како летаат убаво. Е, овој неофицијални овде луште, па убаво, видете. Летај ми, летај, лебеде мој радосен. А ние одиме на реден број 7. Со реден број 7, детската амбасада и јунаците од бајките. Дами и господа, јунаците од бајките на Ханс Кристијан Андерсен. И кое училиште е ово? Мешовита група до 14 години. Ајде да видиме какви јунаци од бајките ни носат детските амбасадори за сите деца во светот од Прилеп. Оваа група ја сочинуваат членовите на детската амбасада, кои што активно ги посетуваат курсовите на едукативниот центар. Но за прв пат оваа година детската амбасада зеде учество и во интернационалниот проект Нојк со Андерсон. Па како своја предвидена активност е и учеството на овој прекрасен светски карневал. Маската се однесува на личноста и неговите дела, односно на Ханс Кристијан Андерсен и неговите бајки. Повелете! Го гледаме Ханс Кристијан Андерсен како ги твори своите бајки. Царевото ново дело, каде што ткајачот и кројачот му земаат мерки. Нема? На царот кој обожува да биде најмодерен цар. Ја гледаме и принцезата Зрнограшок, па потоа Палешка, оловниот војник, неговата балерина, девојчето со кибритчињата, девојчето со црвените чевличиња што сами танцуваат, го гледаме и грдото пајче, ги гледаме сите, само може да почнат да се движат. Аха. Грдото пајче кое што ќе се претвори во еден прекрасен лебед, потоа оџачарот и овчарката, ангелот и секако снежната и злобна кралица. Ајде, амбасадори на сите деца од светот со вашите јунаци од Андерсон. Андерсен. Лошата кралица дува некаков страшен прав во нивните очи. Се надевам не и во нивните носеви. Подалеку од тој прав не е брашно.
Ајде, Снежна кралице, дувни нава му од прекрасниот бел прав, кој многу сакаме да го вдишуваме, особено ако е бесплатен и на дошт, како денеска. Еден голем аплауз за детската амбасада на сите деца во светот и јунаците од Андерсен. А ние продолжуваме со нешто многу весело. Ово е нашиот Ханс Христијан наврна денеска. Ако има ваква црна и долга коса, Христијан? Кај си бе, Христијан? Ти падна раката од пишување. Веселите ежиња од Крушево, со реден број 8, видете ги како само изгледаат. Уште со одот се гледа колку се весели и ни велат вака. Карневалската група Весели ежиња учествуваше на минатогодишната Априлијада во Крушево и освои прво место за групна маска. Но поради интересот и желбата на учениците да учествува и на други настапи под маска, решија да се пријават и на овогодинешниот карневал Прочка 2017 во Прилеп. Решија и не сгрешија овие весели ежиња од Крушево. Сега почна на четири нозе додат наши вежиња. Прво беа големи, па се смалија. Историјата се повторува и се враќа на назад кај овие весели ежиња, таралежиња. Ајде, весело, весело!
Браво, браво за веселите ежиња од основното училиште Никола Карев, петоа одделение од Крушево. Ова најповеќе ми личеше и на додолка, наспроти некоја песна, за да го отповика дождот. Но да видиме што ќе ни кажат со реден број 9, учениците од основното училиште Блаже Конески од Прилеп и волшебникот од Оз. Ова е мојата приказна. Еј, ене цела банда лимени јунаци како мене. Па што се случува овде, дами и господа? Приказната за волшебникот од Оз, што секое дете ја сака, а учениците од Блаже Конески ни зигра, ке ни ја прикажат, еве вака. Прво да се наредат. Ах, капата и падна на вештерката, леле мајко. Вештерка без капа, земи си метла. А ова знамево се надевам дека не е од ЛГБТ и заедницата. И внимавајте само девојчиња да поминуваат ни знамето. Не момчиња. Дали сме во ред, подредени? Да ја почнеме приказната, не? Може, после долгата подготовка, нашите јунаци од Оз се подготвија. И почнуваме вака. Тетка Ема и чичко Джон на Дороти посака добра ноќ. А Дороти еве овдека нив на раце му заспа и си сони еден убав сон и доби чудна, чудесна мојк. Од Канзас Сити во светот на Мачкинсград стигна добрите вили и го покажаа патот од жолти плочки, а таа, нашата Дороти, со благодарност им намигна. Еве ги жолтите плочки, по кои ни оди Дороти. А од големиот волшебник во градот Оз помош рекоа да бара и да ги носи волшебните чевлички и со никого, ама баш со никого, да не се кара. Какво е ова плашило, си вика Дороти? А? Одејки по патот страшила без мозок, на ветрот се веја, помош од неа побара и замислете, не и се смеја. Не и се смеја. Со неа тргна сите без мака и одеднаш некој рикна, лавовите без храброст трипна, а Дороти силно викна. Идете кај големиот Оз за нас да бара спас, но во шумата дрвосечачи виде стојат како закочени и без глас. Сите заедно, како војска смела, пристигнаа во градот Оз, пред големиот волшебник се наредија како еден голем железнички воз. Оз да помине сака, но и тој си има мака, мајмуните прилепски и лошите вили ги нападнаа со мрачни сили. Ле-ле-ле-ле-ле, што ќе се случи сега? Но храброста, мудроста и добрината немаат крај. Ќе го победат секое зло, секој нека чуе и да знае. Нашите јунаци од Оз и основното училиште Блаже Конески од Прилеп.
Ви благодариме уште еднаш и за убавата песничка од детската представа Волшебникот од Озво Прилеп. А ние одиме понатаму, дождот ни се разгорува. Ама настоа ништо не ни може со реден број 10. Од основното училиште Кире Гавриловски Јане ни доаѓа една сапуница. Оваа маска има 27 учесници. А да видиме каква е оваа сапуница од учениците од прво три одделение од основното училиште Кире Гавриловски Јане. Кој не ужива во сапуница? Кој не ужива во сапуница, деца? Кој? Сите уживаат во сапуница, се знае. А најмногу уживаат малите дечиња, кога меурчињата распрскуваат и распрскуваат на сите страни. Погледнете го и овој настап. Погледнете ги малите дечиња кои светкаат како меурчиња и почувствувајте ја радоста на Bubbles Up. Up, up, up. Ајде сите, hands up. Give me hands up. Yeah. Нашите Bubble Up сапунчиња од основното училиште Страшо Пинџур Малоконјари. А? Не бре, од Кире Гавриловски Јане, прво три одделение, се шегуваме. Другарчињата од Страшо Пинџур ни доаѓаат и од основното училиште Круме Волнаровски Тополчани со исто така разиграни пингвини. Еве сега очекуваме минусни температури, се тоа ќе замрзни и нашите пингвини ќе имаат еден прекрасен танц на замрзнатото Прилепско езеро. Може? Даскале, можеш и шаторче да си земиш. Ќе ни настиниш. Во маската учествуваат ученици од Страшо Пинџур Малоконјари, Круме Волнаровски, Тополчани и Лагово. Ова не е лага, жива вистина е за жирито. И од Лагово. Опа! Hey! We'll be right back.
napred, napred, napina, op, op. Разиграните пингвини од Страшо Пинџур, Круме Волнаровски и од Лагово. Еден голем аплауз, да не ке ни дадете по еден сладолет Еским, можда? Ајде, ајде, Мито се бара овде, сакате награда? Нема Еским! Нема Еским, нема награда! Еј, имаме една прекрасна мала маска, нинџа желка или нешто слично. Таја ќе ја забележи жирито како најмлад учесник на денешниот карневал, Джуниор Прочка. Ова е Прочка Джуниор, утре ќе имаме сениор, утре. Леле, каква прекрасна желка или... Не бе, ова е Немо. Ова е Немо, је. Сакам светот да е песна, личен цвет. Шире лет. Сакам да е песна, една да е цвет. Овој свет. Сакам полја, сакам гори, шир на шир. Свегде мир. Сакам зора, кога зори се де мир. За сите деца, да мине сонце, да мине љубов, нека мине сјај, да мине копнеш, да мине звезди, да мине пролет, личен цветен мај. За сите деца, да мине сонце, да мине љубов, нека мине сјај. Браво за Немо! За сите деца ова единична маска Немо мора да биде забележана. И еден голем аплауз за најхрабриот, најмлад учесник на овој карневал. А гледам еден број, голем број на вештерки од танц студиото Зодијак. Ајде вештерки, јавнувајте ги метлите, избркајте ги облаците, сонце се бара, сонце македонско се народно. Ја знам една вештерка, се вика Тодорка, бајо дуроци, гата, мести женски, се мачка со крв од лилјаци, а ние во Прилеп имаме многу лилјаци, оти на бугарски, Прилеп било лилјак. Ај сега не пијај. Вештерки, летај! Јуху! Само метлите, меѓунозе треба додато, да ги јавните и... Лај! А? Че дојди тој момент! Yeah! Ovi je veseli Wäscherki. Ich lass mich heute Abend blicken. Ich komm gut geschmückt in den Laden geritten. Alle tanzen, die Damen sind echt entzückend. Ganzes Backblech voller Sahneschnitten. Die Torten schüschütteln ihre Schrippen. Schüschütteln ihr Gold auf den Rippen. Schüschütteln ihr Holz vor den Hütten. Die Macker versuchen im Takt zu nicken. Hey Barmann, mix mir was zusammen. Der schüttelt, schüttelt ein bis zum Rand. Ein Riesenhit drückt mich an die Wand. Der DJ ist fit, ich schüttel ihm die Hand. Vielen Dank. Es bebt und wankt, alle drehen sich um, sehen sie an. Sie ist zwei Ton pure Eleganz. Sie tanzt mit mir wie ein schöner Elefant. Mama, zeig mir dein Gepäck. Baby, komm, schüttel Bug und Heck. Hallo, dein Tisch ist gut gedeckt. Schüttel dein Speck, ma, schüttel dein Speck, ma. Mama, zeig mir dein Gepäck. Baby, komm, schüttel Bug und Heck. Hallo, dein Tisch ist gut gedeckt. Schüttel dein Speck, ma, schüttel dein Speck, ma. Schüttel dein Speck, ma. Вештерка плава, си ја изгуби втората глава. Едно, три. Лекар, ту мус диш бајзен ласен. Шпин бекар и бак ауф дајн хајзен бак. Дајн тоза вакелт ауф и ап. Дајн обс ис кнакиш фриш фабак. Фајн цитруфе, гроз и компакт. Ту шуттелц миш ниш ап. Ich хенг миш ан дајн лупен. Ове вештерки танчерки се. Танц вештерки. Со своите партнери метли. А дали некој знае вештерката од Тури Манчовци? Мама,
dein Gepäck, Baby. Komm, schüttel Bug und Heck, Perle. Dein Tisch ist gut gedeckt, schüttel dein Speck, ah, schüttel dein Speck, ah. Schüttel dein Speck, schüttel dein Speck. Аплаузи, а вие бевте и прекрасни танчерки со реден број 12, танц студио, танц вештерки од Прилеп. А ние одиме со реден број 13, еден непријатен број, но не и во ваков ден. Во ваков ден овој број има големо значење и тоа се од основното училиште Гоце Делчев, карневалската група, 60 години со вкусот на радоста. Го гледаме македонското знаме, имаме учесници од прво и петто одделение и маската ни се вика со вкусот на радоста. Дали сме спремни за музика, знаменосац? Кажете кога сте спремни, маестрово е нестрблив, прстите му смрзнае од виолината што ја свири. Да видиме каков свет на вкусови ни носат овие оваа група од основното училиште Гоце Делчев со број 62, односно број на учесници 62. Може. Извини, уште еднаш од почеток, нема проблем. Простено нека вие. Абе, кој ми го врајча гласот назад, нека ми го врајча од онаму гласот назад, шо е работа? Технички проблеми имаме. Гласот ми се враќа назад. Дали сме спремни? Вкус на радоста. И овие се чоколадни бомбони како што гледаме. Ајде, музика, музика. Сите се сеќаваме на својот прв дом, на моментите поминати со мама во кујњата, со тато во спалната. Како да беше вчера, кога правевме детски муабети? Serious, serious, yes, I'm serious, very serious. Се сеќававме на својот шести роден ден, на нештата кои не сакавме да ги делиме со никого, на смоките кои не сакавме да ги делиме со никого, на нашите стови флипс познатите и на моментите поминати со оние кои најмногу ги сакаме. Чоко стови флипс! Во сите тие убави моменти, поминати со оние кои ги сакаме најмногу, во сите ќе уживаме, ќе растеме и ќе се развиваме во здрави личности, корисни за општеството. Уу, замислете каква голема идеја! Личности здрави и корисни за општеството. Ете тоа ни го нудат овие вкусови на радоста, испомешани со стови флипс, чоко стови флипс, Сириус, Атлантис, Деспина, Мелоди и многу, многу други. Ајде сега поддршка со аплауз за Виенскиот валцер и нашите весели вкусеви на радоста, испомешани за сите срца и секоја радост. Сладки, солени, убави, насмеани, радосни и наврнати, директно од прилепските плоштади на светските карневали. Сириус, сириус, нема шега, нема лага.
ако не е лага жива вистина. Ајде аплодисменти, опа, судир на чоколадни радости, Стоми Флипс, Мелоди Атлантис и многу други. Благодари ме најмногу на овај свет на вкусови, свет на радости и прекрасни вкусови. Браво, зафатени му се рацете на луѓево, не можат да аплаудираат, нели знаеме? Така? А ние одиме понатаму со реден број 14, ова беше Гоце Делчев со вкусот на радоста, а ние одиме со Бадниковата трпеза, исто така на основното училиште Гоце Делчев од Прилеп. Во состав сега имаме тркалезна маса со димензии 3x3. Ова ми се допаѓа. Жирито ни се прошири, сега имаме 4 членови од 3, па затоа и масава изгледа поголема. 3x3 за сите да можеме комотно да си седниме. Групата ја сочинуваат ученици од основно училиште Гоце Делчев, тоа го кажавме. А да видиме, еве масава се спрема да видиме каква Бадникова трпеза ќе ни подготват тие. Имаме музика. Чекаме да дојдете до да можеме да пробаме нешто во шведска маса, ма не е во шведска, во Прилеп. Ова е голема бројна маска со 52 учесници. Гледаме голем број на овие се дрвца. Да? Дрвца, принцези, односно ангелчиња бели. Музиката може да почне. Тие се спремни, не? Добро. Да го свртат кругот еднаш. Дали после долгите подготовки може да пробаме нешто од оваа Бадникова трпеза, наставничке? Не оставте гладниоти. Ајде ако може. Три за прозор. Сад! Maria, radosna, bebe, dogo,
Во телото здравје, во душата мир, во мислите радост, во срцето младост, во љубовта среќа, честит Бадник и Божик, македонци. Тоа ни го посакуваат овие основни ученици од основното училиште Гоце Делчев и Бадниковата трпеза со реден број 14. Се надеваме дека побрзо таа ќе се растури сега од мојата десна, нивната лева страна, затоа што ни иди еден многу лош дедо, брей, колку лош дедо ни доаѓа од основното училиште Климент Охридски од второ, три одделение. Ајде лош дедо, брей, да те видиме. Дедо со фустанова иди ли? Или мене така ми се чини? Ај простено нека. Белки нема да ми се исуши врака. Може че порасни нешто? Големо, големо како сатово прилеп. Или оджако од партизанка. Ајде, дедо, живни малце. Остарев дури дојде до мене. Климент Охридски, лош дедо, брей, брей, колку лош дедо овај. Учениците од второ три одделение при основно училиште Климент Охридски со нивната наставничка Наташа Колеска се стремат кон зачувување на старите македонски вредности и преку точката го пратиле дедов планина и негувајки го традиционалниот празник Прочка, ќе ви ги исполнат срцата со нивната креативност и љубов кон традицијата. Ајде да видиме како ќе го направат тоа основните ученици од Климент Охридски. Овие дрвцава да го отворат дедово да го гледаме појче. Скријани е. Стариот и лош дедо, а дедово без возачка вози ли има и возачка дозвола? Со очите како е оди ова колава, не знам која возеше. Жирито да провери, ова информација е многу сериозна. Дали вози дедото, дали има возачка? Инаку ќе го дисквалификуваме. А бере, најмалиот дедо ова година што го видовме, видете какви мустајки засукани носи. Браво бре, лош дедо бре. Ние сите те сакаме и покрај тоа што си лош. А сега, со реден број 16, внимавајте дедото во кола да не се качи, откај воланот.
Scooby-Doo, Dooby-Doo Show, The Flintstones од основното училиште Климент Охридски Прилеп, маска со најголем број учесници до сега, дури 70. Еј, абе децава да не ја туркат колава, море? Со туркање да не ја носат колава. Види ова за дополнителен труд, жириве, молам да размислите. А, еве ги, не окупираат Скубиду, Флинкстонс, Каменковци. Оваа точка одлично ке се случи на Маркови кули во природна атмосфера. Можеме да ја замислиме така. Ги поздравуваме стариот и лош дедо и неговите убави мечиња, глупчиња и дрвца во секакви зимзелени и листопадни. А дали Флинкстонс ни се наместиале, але имаме и камени коли, камени колички. А дали го имаме? И го имаме диносаурусот, yeah! Скубиду, how are you? Добри сте? Спремни? Ај, абе, и со гитара, бе, имаме! Дабаду бенд, јао, гитара и инка, па вако бенд се бара. Тоа Прилеп го немал досега. Ајде да се подсетиме на... Продолжуваме понатаму со реден број 17. Ова беа ученици од 5-4, 5-3, 5-1 одделени од Климент Охридски. А се вратија назад, се повлекоја. Флинкстонс во залеѓе. А ние одиме со реден број 16. Снеголки, танц на снеголките од основното училиште Кочо Рацин, 4 одделение А, Б и В. Тоа е реден број 17. Ајде во снеголки и танцот на снеголките. Снеголките ни играат и пеат, ведро лице смеат, рај снеголки танцуваат, во воздух се бакнуваат. Само пајгиат и не знаат, снеголките килим ткаат. Снеголки, снеголки бели, секоја тешко од облак се дели, се ројат, ројат, ветерот ги носи, ги плети леко во моите долги коси. Ајде, снеголки и снешковци! Број на учесници 43 од основното училиште Кочо Рацин со реден број 17. Снеголки! Да? Дали сме спремни за танци? Не уште. Ајде.
Ej, snegulki, snegulki, beli moji. Letnete kako da je maj. Браво, браво за снегулките бели и снешковците, еве ги гледам и тие се кријат тука, да не ни продолжува точкава, или не? Ако не, тога живо снегулки станувајте смрзнавте оти. Од снегов ни смрзнаа нашиве снегулки. Браво за вас, а од основното училиште Добре Овановски, со реден број 18, ни се подготвуваат господарките на традиционалното јапонско време. Е, вакво нешто во Прилеп немаме видено. Јапонки и јапонско време. Ова време во... не е баш погодено како јапонско, ама може да предпоставиме дека такво било, кај знаеме како е таму ние. Во Јапонија. Ајде да ги видиме нашите убави. Овие како гейши ми изгледаат мене, море. Ту машала да не е за подрек. Се надевам дека нема да завршат така овие јапонки. Ке завршат како едуцирани, способни докторки и нема да заминат во Германија после да работат. Не, никако. Во Јапонија. Таму е уште по-добро. Учениците од основното училиште Добре Овановски ни се представуваат со една историска, романтична приказна која не води во еден сосема поинаков свет. Свет полн со мистерија на кој никој не може да остане рамнодушен. Патувањето низ јапонската култура и она што е едно од најзначајните истакнати обележја гејшите ќе представува едно прекрасно доживување благодарение на мноштвото детали кои се навистина живописно доловени. Сите познати нивни ритуали, танцување, свирење, вештината со лепези и чадори, нивниот надворешен беспрекорен изглед кој плени со харизма и убавина. Дамските манири на гејшите се само еден мал дел од работите кои може да ги дознаете за правите гејши низ оваа маска. Урнекот за она што представува да си гејша во Јапонија, во минатото, во јапонската култура и традиција, навистина можете да го видите во главните хероини на оваа маска. За да ја почувствувате која е високата цена која треба да се плати за да се постане и да се остане вистинска гејша. Сигурно наставнички ви имаат лично искуство, па вака живописно ги пренеле своите искуства. Учениците низ нивната игра ќе се обидат доследно да ја визуализираат приказната за гејшите. Уживајте во овој настап!
留下在爱三江沿海和索契一片南溪向阳看向阳нашите гейши. Навистина има прекрасно исткаен танц со многу чувство и многу знаење, а ние секако стигнавме до нашиот крај. Последните, но не и најлошите, најдобрите пантомимичари од основното училиште Кире Гавриловски Јане. Број на учесници 17, а ќе ни се представат на музиката I am an albatross. Да видиме какви албатроси во придржба на Fast Bubble Chaplin, ке ни овозможат нашите памтомимичари. Преку движења, игра и музика ќе се обидат да ни го доловат современиот начин на живот, убавите и неубавите моменти со делот секојдневието, меѓусебно испреплетени во лавиринт. Но памтомичарите ќе ни го покажат дека треба да пронајдеме рамнотежа меѓу црното и белото, да танцуваме и како албатросот со расширени крилја да се вивнеме кон светлината на новиот ден. Една убава порака за нашите, од нашите памтомимичари. Еј, тепачка, тепачка, шо ја работам, еј? Ало? Немој вака ке домки ти оскршам вратот, слушна? Let me tell you all the story about a mouse named Lori. Yeah, Lori was a mouse.
za našite pamtovi mičari, pamtovi mičarki i Fuzzbubble Chaplin od mojata desna strana. A nije se gledame utre vo istoto vreme da gi soopštime nagradite od Pročka Junior i da gi vidime Pročka i Pročkarite i Mečkarite koji tradicionalno ke bidat so nas. Ви благодариме на присуството на сите. Ништо не може да не уплаши. Ова време е само почеток на нашата забава за утре. Се најубаво, прилепчани!